Секојдневно се зголемува поддршката на иницијативата за заедничка Македонија. Во 26 градови низ државата се развеа македонското знаме и се пееше македонската химна. Илјадници граѓани упатија пораки за отфрлање на идејата за двојазичност, кантонизација, промена на уставот, знамето, химната и државниот грб. Поддршка за иницијативата даде и Македонската велосипедска федерација. Ние како велосипедска федерација изливовме да дадеме поддршка на ситуацијата во Македонија, бидејќи сакаме да ги зачуваме да го зачуваме македонскиот идентитет и да продолжиме да го биеме гордо македонското знаме на меѓународните натпревари како што тоа го правевме досега. Продолжуваме утре, исто место, исто време, до крај на нашата битка. Чувајте го ова парче земја македонци, чувајте ја Македонија, порача македонската фолк пејачка Сузана Спасовска, која посочи дека граѓаните на Македонија нема да дозволат никој да си поигрува со нивната судбина. И нема да дозволиме никој да си поигрува со нашата судбина. Нека му е јасно на секој во оваа држава и нека му е јасно на целиот свет дека македонското име нема да загине. Граѓаните од целата држава и денеска упатија пораки за зацелување на унитарноста на државата, повторувајќи ги барањата дека се за заедничка Македонија и се против платформи кроени во туѓи држави. Бараме самостална Македонија, унитарна и така натак. А сето ова што ни се случува, нека ни е Господ на помош. Се надеваме на најдоброто. Оно што си е наше, наше да си биде. Ја поддржувате одлуката на председателот Иван? Да, да. Да си има нови избори и на тие избори ќе се реши све. Затоа што ова платформа не беше кажана пред изборите. Сум за Република Македонија. Сум против било каква платформа, било каде да е напишена. Јас сум 65 години, човек сега да не бидам македонец, друго да бидам. Не може да бидам, тоа е. Македонија една и една треба да остане. Ја сакам Македонија, јас сум од еден дел, од Елјевскиот дел, од таму сум истарен, нама му протеран и сега и Војдолите нека да ми напред. Треба да земе учество на овие собири, кои што се од мирен карактер и придонеса за зачувување на националниот идентитет. Јас личам и за двојазичноста не сум. Само единство и за Македонија. Некви други платформи тоа не бива. Од надвор некој да ми дава акъл? Не, само сами. Македонија е мајка на големи чеда. Ние сме овде да го докажеме тоа. Поддршка за иницијативата за заедничка Македонија искажа и познатиот македонски пејач Даниел Кајмаковски, кој на својот Facebook профил напиша дека иако пораснал во Виена, тој ја сака Македонија затоа што секогаш имала љубов за сите кои живеат во неа. Тој додаде дека е загрижен за состојбата во која сега се наоѓа државава со порака «Не ја давајте државата затоа што нашето заедничко небо е Македонија». Иницијативата ја поддржа и ракометарката Индира Кастратович, која на Facebook напиша «Доста веќе не делат и не вртат едни против други. Македонија е една и единствена. Таква и ќе оставиме на нашите деца и внуци. Сите заедно стоиме на црвено-жолтата линија на одбрана на нашата татковина». Од денеска повторно е отворена и ставена во функција Народната канцеларија на председателот Ѓорги Иванов, која беше демолирана на протестите во април минатата година.